Градоначалникот на Делчево, Иван Гоцевски, најави нова програма за комуникација со јавноста со цел враќање на довербата во локалните институции. Во наредниот период, во најкус можен рок, оваа моја политичка определба ќе се преслика и во локалните институции, кои што се под мои ингеренции, со цел делчевската и пошироката јавност да бидат запознаени со сите детали од нивното работење. Веќе дадов насоки за екипирање на лица во општинската администрација кои што ќе бидат ставени на располагање на граѓаните и јавноста токму за оваа цел. Според него, општината ќе одржува неделни отворени пресконференции на кои ќе се информира јавноста за тековните активности. Ја враќаме довербата на граѓаните кон локалните институции. Вистински, јавна и транспарентна општина која е суштински одговорен сервис за самите граѓани. Најавувам дека на неделна основа ќе реализираме отворени и јавни тематски пресконференции за сите тековни активности на општина Делчево, на кои што ќе бидат поканети и добродојдени сите локални, регионални и национални медиуми. Главна цел е драстично подобрување на транспарентноста и отвореноста на општината, истакна Гоцевски. Главна цел е драстично подобрување на јавноста и транспарентноста на работата на градоначалникот на општина Делчево, Советот на општина Делчево, Локалниот младински совет на општина Делчево, месните и урбаните заедници при општина Делчево, општинската администрација, локалните институции под ингеренции на општина Делчево. Во функција и развој на зголемено ниво на демократија во нашата локална заедница.